Скопјани си ја поштуваат чистотата. Педантерија тешка, велеше баба ми, сѐ да биде скоцкано, ќе додадеше дедо ми. Домаќини луѓе, еснафи, вредни, темелни, посветени, си го сакаат и си го чуваат домот. Како што сакаат чист дом, сакаат и чист град. И скопски, а и човечки е градоначалникот тоа да им го овозможи. Сите објекти мора да се беспрекорно чисти. Инсталациите средени, инвентарот и опремата функционални. Успехот е резултат на голем број мали победи. Кога се сака, сѐ се може. Скопје ќе биде среден град со многу паркови и зеленило, кое редовно ќе се одржува. Чисто, со нови возила за хигиена, ѓубрето редовно ќе се собира, а депониите ќе се исчистат. Проблемот со притисокот на водата ќе биде решен. Плоштадите, улиците и булеварите ќе се чистат, а ќе се изградат и нови. По нив ќе се возат нови автобуси. Како што се грижиме за нашиот дом, така градоначалникот треба да се грижи за нашиот заеднички дом, за Скопје, затоа што скопјани уредно си плаќаат за тоа. Вашата доверба е моја голема обврска да обезбедам достоинствен живот во секое маало, за секој човек. Најголемите проблеми се решаваат со работа. Скопје го правиме заедно, по скопски. Прво човек, потоа градоначалник. Орце Ѓоргиевски. Избери број 9.